Прво можам да кажам за Ѓорче Атанасов, господинот, го ценам и човекот се труди, вложува во Македонија, вложуваше во Македонија и ден денес вложува, значи, нешто за пофалба и сака, отвори партија, сака да направи промени. Промени, нешто што нема да биде, ајде ќе отвориме партија да го крадиме народ. Значи, да ја крадиме државата. Напротив, дај да отвориме партија за да ги промениме работите, да ги тргнеме овие лопови од власт и се разбира, единствена цел е да се работи на врвна економија, здравство, образование, инфраструктура, животна средина и да се води грижа за сиромасите, за пензионерите, за болните и така натаму. Значи, ние, еве, јас слободно можам да кажам, живеејќи повеќе од 30 години и Ѓорче, господин Атанасов, живее повеќе од 30 години во Америка, е бизнисмен кој што сака да помогне и ние сакам да воспоставиме систем, систем прави, да завладее правото, да нема политички криминал, тој треба да се уништи како таков. Не може некој да биде градоначалник и да мисли цел ден како да зема пари само од тендери, поточно да плачка буџетот на општината или на државата, ако е функционер, ако е министер и така натаму.